градоначалници. Брани. Сакам на сите. Многу ниски удари, многу измислици, многу лаги. И затоа се заблагодарив на моето семејство, на моите родители, на сопругата, затоа што, ете, моја е одлуката јас да влезам во политиката и јас да се занимавам со ова, но се и се што се изнаслуша изминатиот период, но, ете, јас сум демохристијанин и на крајот на денот нека им е простено од мене. Нечесни подземни игри. Мислеа дека ќе го излажат народ. Е па вистината им се распрсна пред очи. Бомбата која ја спремаа за други им прсна во рака. Секои избори се порака и овие избори се порака и до нас, да не се забегува во победата. Следните 2,5 години имате глас во собранието. ВМРО-ДПМНЕ ќе добие уште пожестока борба од понеделник, а ние создадовме историја. Ако треба да опишам во еден збор како помина вториот круг, тоа е ВМРО стагнира, левица дуплира. Браво! Овие избори се јасен патоказ за СДСМ, секако јасен патоказ и за мене као претседател на партијата. Јасно какви промени треба да се направат политички, кадровски, и како што веќе најавив, дека следните денови тоа ќе се случува.